Продолжија натпреварите од спортските игри во мал фудбал, во чии рамки се одиграа второто и третото коло во салата Македонски бранители во Берово. Во второто коло најубедливата победа ја забележа екипата на Фагус, која славеше над Такси возачи со 8 спрема 1. Вкупно шест погодоци беа постигнати на три натпревари. Угостителски работници со 2 спрема 0 славеа над тимот на Гранична полиција. Со истиот резултат Здружение на приватни фирми го победи тимот на Јавно претпријатие Услуга, додека два погодоци беа доволни и тимот на Бензински пумпи да слави над тимот на АРМ Гарнизон. Минимална победа забележа и Општина Берово, која славеше над полициската станица Берово со 1-0. Во третото коло пак победничките екипи натпреварите ги добија без примен гол. Полициската станица Берово славеше над Фагус со 1-0. Со истиот резултат Банки и Бензински пумпи го совладаа тимот на Општина Берово. Службена победа од 3 спрема 0 забележа екипата на Здружение на приватни фирми против екипата на АРМ Гарнизон од Штип, додека со истиот резултат 3-0 Гранична полиција славеше во натпреварот со Јавно претпријатие Услуга. Во последниот натпревар угостителски работници со 4-0 го совлада тимот на Жито Малеш. Инаку по овие натпревари ќе следува и четвртото коло од спортските игри кои ќе се одигра во понеделник на 7 март со почеток во 18 часот.